Препораките поради екстремни температури освоени од владата. Од денес алармантно портокалово ниво со високи температури кои ќе достигнат вредности над 43 степени Целзиусови во текот на следната недела. По самата состојба со високи температури, владата одржа итна седница на која доби препораки кои ќе стапат на сила од утре до 18 идната недела. Препораките предвидуваат ослободување на бремени жени и лица постари од 60 години, како и забрана за вршење на физички активности и изложување на деца на сонце од 11 до 17 часот. Исто така, во истиот период, работодавачите треба да ги организираат работните активности на градежните работници и оние кои работат на отворено, со цел да се избегне изведување на градежните работи и други физички активности на отворено во период од 11 до 17 часот, наведуваат од владата. Лекарите советуваат и апелираат граѓаните да ги почитуваат препораките и да избегнуваат изложеност на сонце. Препораки за заштита од високи температури има и од Институтот за јавно здравје. Тие препорачуваат граѓаните да носат шише вода со себе, да носат светла облека и да носат капи или чадори.